Комуналното јавно предпријатие Водовод реализираше акција за чистење на дива депонија во насабата Трејано во Трл околу местноста Колерски гробишта. Акцијата се спроведе со собствена механизација и работна сила, а собрани транспортиране кабаст отпад, градежен шут и мешан комунален отпад во вкупна количина од 50 метри кубни. Ваквите активности ќе продолжат во текот и на наредните денови на повеќе локации каде што има диви депонии. Со отстранување на дивите депонии значително ќе се придонесе за намалување на аерозагадувањето, ќе се елиминира потенцијалната опасност од загадувањето на подземните води и почвата, како и подобрување на животната средина. КЕПА Водовод апелира до сите граѓани да го почитуваат законот за јавна чистота, да не го оставаат ѓубрето на недозволени места и со своето однесување и еколошка свест да придонесат за поздрава и почиста животна средина.